Почитувани присутни, конференцијата, извршниот одбор на ПРИ и Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата изготвија усогласен текст на декларација која ја одразува волјата на учесниците за унапредување на глобалната безбедност на сообраќајот на патиштата, на земјите учеснички на конференцијата и пошироко. Делот на соките кои ги усвоивме и се содржани во текстот на декларацијата се следниве. Препораки, придонесување и имплементација на националните стратешки и плански документи на државите, потребно е да се посвети огромно внимание на обезбедување на високо ниво на безбедност на сообраќајот на патиштата, како основа за унапредување на безбедноста на сообраќајот на локалните и на регионалните патишта. Прва. Националните стратешки и плански документи треба да стават посебен акцент на безбедноста на сообраќајот на патиштата на младите учесници во сообраќајот. Во рамките на ова е потребна посебна грижа за останатите ранливи групи на учесници на сообраќајот на патиштата: децата, младите возачи, возачи со мало искуство, возрасните лица, лица со хендикеп, лица со посебни потреби, велосипедисти, мотоциклисти, пешаци и други ранливи групи. Втора. Државите во своите национални стратешки документи, како и во своите законодавства, треба да посветат големо внимание на проактивната улога на локалните и на регионалните авторитети, како мощен важен фактор за унапредувањето на безбедноста на сообраќајот на патиштата. Притоа, централните авторитети треба да пружат целосна подршка на локалните авторитети со цел да ја остварат својата функција во безбедноста на сообраќајот на улиците и на локалните патишта. Исто така, локалната самоуправа треба да вложува постојани напори за унапредување и развивање на јавен локален превоз, кој што од своја страна значително ќе влијае за растоварувањето на сообраќајот. Трета, проектирањето, дизајнирањето и изградбата на патиштата треба да ги има предвид сите аспекти кои влијаат на обезбедување на високо ниво на безбедноста на сообраќајот на патиштата, како и на патната околина. Националните и локалните системи за собирање и анализа и сите необходни податоци, вклучувајќи податоци за брзината и информациите достапни за граѓаните, податоците за севкупната безбедност на сообраќајот и посебно податоците за сообраќајни несреки, треба постојано да се унапредуваат. Постојано треба да се унапредува национален и локален систем за собирање и анализа на сите податоци, податоци за сообраќајот на патиштата, а особено за сообраќајните несреки. Четврта. Постојано треба да се унапредува на систем на post-crash care и воведување на интегриран систем за повик во сите земји каде се уште не е воведен. Потребно е и постојано унапредување на систем на лекување и рехабилитација на повредените лица во сообраќајните несреки. Пета. Потребно е постојано унапредување на систем на ефикасна соработка помеѓу различни институции и организации кои имаат надлежности во областта на сообраќајот на патиштата, со што ќе се обезбеди мултисекторски и мултидимензионален пристап во унапредување на безбедноста на сообраќајот на патиштата и јакнење на капацитетите на институциите. Шеста. Активностите за подигање на јавната свест во функција на подобро, повнимателно и поодговорно однесување на сите учесници во сообраќајот на патиштата е необходно да се реализираат и развиваат од сите институции и организации. Седма. Воспоставување на систем на постојана едукација на сите учесници во сообраќајот, а особено на професионални возачи, е важен елемент за развивање на високо ниво на безбедност во сообраќајот, како и развивање на културата за безбедно однесување во сообраќајот. Осма. На полициски активности и кампањите за подигање на јавната свест во сообраќајот даваат дополнителни вредности и позитивни ефекти. Напорите на сообраќајната полиција треба да имаат поддршка од развиен систем за камери за контрола.
Улогата на сообраќајната полиција за контролата на брзината и особено за контролата и сузбивањето на возењето под дејство на алкохол или дроги и психотропни субстанции, употребата на безбедности појаси и возењето во услови на деструкција, контрола на исправноста на возилата е важен елемент за остварување на безбедноста на сообраќајот на локално ниво. Девета. Потребна е поголема стимулација на научните истражувачки проекти и поголема поврзаност на сите институции и организации од областта на безбедноста на сообраќајот, на државно и на локално ниво на патиштата со науката. Десета. Размена на информацијата и искуствата помеѓу државите е битен елемент за безбедноста на сообраќајот на глобално, регионално, национално и локално ниво. Единаесета. Сите производители на возила треба да ги унапредуваат и развиваат постојано безбедностните стандарди на возилата. 12. Заради имплементацијата на оваа декларација ги повикуваме сите субјекти на глобално, регионално, државно и локално ниво да вложуваат постојани напори за реализацијата на целите за особен придонес за реализацијата и препораките од оваа декларација. Скопје, Република Македонија, 22 мај 2014 година. ПРИ, Ла Превенцион Рутиер Интернационал и Меѓународната организација ЛАСЕР имаат слични насоки и цели во своето делување и затоа одлучија да подпишат меморандум за соработка кој го подготвија за време на конференцијата. Ги поканувам председателите на двете организации, господинот Јуб Гус и господинот Роберт Тротен, да се обратат на присутните и да пристапат кон подпишување на меморандумот. Мистер Митко Чавков, Director of the, at the Ministry of Interior, Dr. Nikola Angelovski, Professor Mile Dimitrovski, Mr. Lupcho Strafeski, Mr. Benacer Boulanjou, and Mr. Branimir Militic. Dear colleagues and friends, during this conference, it has been confirmed that road traffic crashes have a big impact on the quality of our lives. But you have also learned from the presentations that road safety is not a natural disaster, nor the price that we have to pay for our mobility. Danger on our roads can be fought effectively. It's not easy and it takes time, but in many countries we have good examples in bringing down the number of road crash victims. Knowledge increases when it's shared. And exactly this is what we have done. We have increased our knowledge, and without doubt, this will contribute positively to save many lives in the future, and consequently, this will give a positive contribution to the Decade of Action for Road Safety 2011-2020. I would like to thank you, participants, for your active input in the program. And many thanks to our high-level speakers who were sharing their knowledge with us. Also, many thanks to the translators. I think they did a very good job. And the session chairpersons for keeping the program in the time frame. And they succeed. We all notice. The technical and the hostess team, many thanks as well. And I also would like to say a word of thanks to representatives of the media for spreading the news and the highlights of the conference to the public. And in fact, we have shared this conference with the whole world. Because the presentations, the photos taken, the declaration of this conference and all the other materials can be viewed at the conference website. Last but not least, many thanks to the staff of the Republic Council for Road Traffic Safety of Macedonia for organizing and hosting this conference in the beautiful city of Skopje. And it was for me a real honor to work together. So let us give them a big applause. First, we will sign a memorandum of understanding between LASER International Foundation and PRI.
By our cooperation, we share our expertise and experiences. And this will become available to all PRI members and, in fact, for all road safety stakeholders. And after the signing of the MOU with Robert Trottin, president of LASER, I would like to hand over to the president of the Republic Council, Nicola Angelovski, as a token of our appreciation for their job done, a plaque on behalf of PRI. Thank you very much. Председателот Јуб Гус најави дека би сакала да додаде награда, односно плакета на Советот за организација на овој меѓународен настан. Повелете господин Гус да ја врачите плакетата. Агенцијата за безбедност на сообраќајот на Република Србија, ценејќи ги досегашната успешна соработка и успешната организација на конференцијата, одлучија да доделат плакета на Републичкиот совет за безбедноста во сообраќајот на патиштата. Ја поканувам делегацијата од Србија да ја врачи плакетата. Републичкиот совет за безбедност на патиштата на Република Македонија има чест да додели плакети на луѓето кои што безрезервно даваа поддршка и земаа активно учество во сите наши реализирани активности во изминатите години. Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата цени дека нивниот личен и професионален ангажман ќе биде во насока на унапредување на безбедноста на сообраќајот на патиштата, а се со цел намалување на бројот на жртви во сообраќајните незгоди и почитување на правилата и прописите во сообраќајот. Го поканувам господинот Никола Ангеловски, председател на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата на Република Македонија, да ја врачи плакетата наменета за господинот Трајко Велјановски. Ме молам за аплоз. Се доделува плакета за личен и професионален придонес на господја Гордана Јанкуловска, министер за внатрешни работи на Република Македонија. Го поканувам господинот Јуб Гус, председател на ПРИ, да ја прими плакетата за својот придонес и соработката со Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата на Република Македонија.
Со оглед на тоа дека почитуваната министерка господја Јанкуловска денеска не успеа да стигне поради оправдани причини, плакетата наменета за неа ќе биде враќена во нејзиниот кабинет. Продолжуваме понатаму. Го поканувам господинот Стојадин Јовановиќ, председател на регионалната група ПРИ, да ја прими наградата за својот придонес и соработката со Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата на Република Македонија. Наградата ќе ја прими заменикот на директорот на агенцијата Бранимир Милетиќ. Го поканувам магистер Митко Чавков, директор на Бирото за јавна безбедност, да ја прими својата плакета. Го замолувам и го поканувам господинот Митко Чавков да се обрати пред присутните и да ја прогласи конференцијата за затворена. Почитувани дами и господа, почитуван председател на меѓународната превенција во сообраќајот господин Јуп Гус, почитуван председател на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата доктор Никола Ангеловски, почитувани професори, представници на државните институции и локалната самоуправа, членови на Советот, почитувани учесници на меѓународната конференција. Република Македонија, преку Министерството за внатрешни работи и неговата постојана соработка со Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и останатите партнери и надлежни институции, континуирано работи на промоција на безбедноста на сообраќајот на патиштата. Таа промоција е видлива во нашите постојани напори во спроведувањето на активности наменети за различните категории на учесници во сообраќајот. Значајна улога во напредувањето на безбедноста на сообраќајот на патиштата има континуирана едукативна активност која и сообраќајната полиција применува како прво средство за влијание врз свеста на учесниците во сообраќајот кои не ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, а тоа е сообраќајната поука. Ова представува јасна определеност на Министерството за внатрешни работи и Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, како и на останатите институции за едукативна и превентивна акција во напредувањето на безбедноста на сообраќајот на патиштата во Република Македонија. Вториот аспект на директно действување во напредувањето на безбедноста на сообраќајот на патиштата е контролата на почитувањето на сообраќајните правила и прописи. На конференцијата тежиштето беше дадено на улогата на локалната самоуправа во напредувањето на безбедноста на сообраќајот на патиштата. Може да кажеме дека локалната самоуправа има значајна улога во безбедноста на сообраќајот, преземајќи ги своите надлежности во процесот на децентрализација, во исто време зголемувајќи одговорноста за извршување на овие надлежности. Улогата на локалната самоуправа е уште поголема во однос на донесувањето на соодветни урбани сообраќајни решенија преку кои ќе бидат заштитени граѓаните, особено ранливите групи на учесници во сообраќајот. На конференцијата беа презентирани повеќе идеи за креирање на јавни политики и нивно спроведување во насока на унапредувањето на безбедноста на сообраќајот на патиштата, потребата од континуирано подобрување на законската регулатива и нејзината имплементација. Беа дадени предлози за организирање на студентски летни кампови, организација на телевизиски фестивали на тема безбедноста на сообраќајот на патиштата, подготвување на акциони планови за действување и офаќање на раливите групи учесници во сообраќајот, како и вклучување на стручна и експертска јавност на локално, државно и регионално ниво, а се со цел едукација на сите нивоа и кон сите групи. Значајно е да се напомене дека неопходна е употребата на научно-технолошките достигнувања заради примена на соодветни модели за управување со сообраќајот, како и изнаоѓање на решенија засновани врз научни сознанија, емпириски утврдени врз поедини студии на случај. Со оглед на тоа, дека на конференцијата се поднесува 32 научни и стручни трудови, и во оваа прилика не можеме да ги набројиме сите интересни и пред се корисни предлози и искуства кои беа понудени. Доколку имаме предвид дека во работата на конференцијата учествуваа над 190 учесници од 20 држави,
од кои 45 не беа од Република Македонија, може да кажеме дека имаме значаен показател за квалитетен придонес на државно, регионално и глобално ниво во напредувањето на безбедноста на сообраќајот на патиштата. На овој начин, оваа меѓународна конференција го дава својот придонес во напредувањето на безбедноста на сообраќајот на патиштата во глобални рамки. Иако основната тема на конференцијата е улогата на локалната заедница во напредувањето на безбедноста на сообраќајот на патиштата, влијанијата кои ќе се остварат се глобални. Како општество кое е свесно за ризиците во сообраќајот на патиштата, но истовремено и одговорно за действување во нивна превенција, ние ја поддржуваме акцијата на Организацијата на Обединетите нации за декада за безбедност на сообраќајот на патиштата 2011-2020. И во наредните години ќе продолжиме интензивно да работиме на остварување на целите, од сега веќе во завршна подготовка втората национална стратегија на Република Македонија за унапредување на безбедноста на сообраќајот на патиштата 2015-2020 година. Дводневната работа на конференцијата и изнесените научни и стручни мислења доведоа до донесување на декларацијата која денес се усвои. На крајот би сакал да се заблагодарам за добиената плакета за унапредувањето на безбедноста на сообраќајот на патиштата. Укажаната чест представува лична и професионална одговорност да продолжам со несебичен придонес во унапредувањето на безбедноста на сообраќајот на патиштата. Уште повеќе сметам дека досегашната одлична соработка помеѓу Министерството за внатрешни работи и Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата во напредувањето на безбедноста на сообраќајот на патиштата во Република Македонија интензивно ќе продолжи, а во интерес на сите наши граѓани. Но напредување на оваа активност очекувам силна поддршка на единица на локалната самоуправа и на сите институции, како и на граѓаните. Ја прогласувам ова успешна конференција за завршена. Ви благодарам. Почитувани, уште еднаш би сакале да ви се заблагодариме за присуството и учеството на оваа меѓународна конференција.